što ke možeme da se družime tokmu na tema koja što vi ja najavivme i preko internet, isto koja što тема сметаме дека е особено важно да се зборува за придобивките за младите од членството во Европската Унија и НАТО. Но пред да започнеме со каков и да е официјален дел, би ја замолила Афродита само да ни го емитува видеото, во кое што видео ќе имаме можност според една студија на ИСПИ која што е направена минатата година за младите преку Nexus Civil Conceptот, граѓанскиот концепт кој што впрочем ја организира денешната панел дискусија, токму во ова видео да го воочиме мислењето на младите кога станува збор за нешто што се нарекува искористување на своето гласачко право. Може би ќе бидете изненадени од процентите кажани во видеото, може би и нема да бидете, но токму затоа и сме собрани ова попладне, ова приквечерина и да разговараме баш за тоа. Афродита? Размислување дали да оди да гласа, затоа што смета дека неговиот еден глас нема да промени ништо. Вака размислуваат голем број на млади во нашата држава, кои веруваат дека нивниот глас не може да промени ништо и не гласаат. За разлика од нив, постарите се будат рано наутро, се облекуваат убаво и одат да гласаат. Зошто? Затоа што за постарите, денот за гласање е ден на демократијата. Разочарувањето, неинформираноста и недовербата во системот доведува до заминување на младите. Ова може да биде минато. Се прашуваш како? Почни да делуваш. Информирај се, биди активен, гласај. Еве што може твојот глас да промени. Подобро здравство, подобро образование, спортско-рекреативни центри, здрава и чиста животна средина. Ти одлучуваш за твојата иднина, овде, во Македонија. Така, тоа е видеото во однос на мислењето на младите. Значи, од оваа панел дискусија истовремено се врши и пренос во живо, лајвстрим, преку фан страницата на Nexus Civil Concept. Доколку сакате, може слободно да ја споделите за оние кои не можеле да дојдат, можат слободно да ја следат во живо и би биле благодарни доколку го направите, тоа се разбира. Ке зборуваме за придобивките за младите од членството на нашата држава во Европската Унија и НАТО. Очекуваме да се понудат информации, да се направи дискусија токму за придобивките за младите во овие две структури. Главно ке се говори за европските вредности и придобивките на Република Македонија од членството во Европската Унија, од аспект на можности за личен и професионален развој на младите и унапредување на квалитетот на образованието, како и за структурата и организацијата на НАТО Алијансата и придобивките на Република Македонија од зачленувањето во НАТО Алијансата. По завршувањето на панелот, ќе имаме можност да поставуваме прашања до панелистите, значи слободно размислувајте, во меѓувреме запишете си прашања за кој панелист би сакале, што би сакале да прашате, и по завршувањето на истата ќе се дружиме и неформално, но ќе имаме и дел за гласање на официјалното референдумско прашање. Ќе ви објаснам подоцна како ќе се изведе гласањето, бидејќи имаме и посебен систем за тоа, но за да не должиме многу во однос на сето ова, би сакал да започнеме веќе со обраќањата на панелистите. И за почеток би ја поканил извршната директорка на Младинскиот образовен форум, или скратено како што знаат МОФ, Дона Костуранова, повели микрофонот, да ни се обрати, отприлика по 7 до 8 минути има секој од панелистите. Нема да бидам толку многу строг како што знам Дона, слободно, значи не е проблем, повели Дона. Благодарам многу, не очекував да бидам права, ама ето. Да, и може ќе одземам од нечие време за зборување, ама ќе пробам да не се случи тоа. Драго ми е што дискутираме на оваа тема.
И ќе почнам со тажниот дел од приказната, а тоа е како изгледа да си млад во Македонија сега, денес. Да се биде млад во Македонија, знаеме дека не е лесно. Да бидеме реални, тоа значи да се образуваш во закоравен образовен систем, кој ти нуди малку, кој вреди малку, и чија диплома е парче хартија која што не неопходно отвара врати ниту по своите заслуги, ниту по знаењата што сте ги стекнал ти во тој систем. Ова е систем каде што не се успева благодарение на знаење и на вештини, туку се успева затоа што ги знаеш правилните луѓе да се пробиеш. Младите луѓе се мачат со невработеност, со неквалитетно образование, со низок стандард на живот, со многу малку културни можности, со малку простор за професионален, културен, социјален, личен, индивидуален развој. Од немање можности, многу голем дел од младите луѓе во Македонија прашани каква кариера сакаат да имаат, одговараат јавна администрација, не од некоја желба да се работи за јавното добро или во јавните институции, туку од стравот дека се друго е премногу нестабилно, премногу ризично, премногу склоно кон притисоци, казни и премногу голем финансиски влог. И поради ова, последниве 10 години, помалку, но да речеме скоро една декада, се соочуваме со масовната младинска емиграција што имаме. Нема еден прочовек во просторијава, верувам, кој што нема близок пријател или близок роднина кој не е веќе во странство и кој што барем еднаш на 2 месеци нема Skype date или Skype кафе или Skype пиво или што и да е начинот на дружба што го практикуваме. Многу мина од нашите млади луѓе од оваа држава одат за подобро образование, за студии, за работа, остануваат заради квалитетот на животот што го добиваат таму, заради добрата плата, заради добрите услови. И сега ќе исцртам сликата, јас нема да зборувам за НАТО, тоа е нешто што оние кои се експерти за безбедност повеќе можат да го обработат, но ќе зборувам за Европската Унија, посебно од аспект на образование и млади и тоа што има да го понуди. И разликите од ЕУ до Македонија се многу големи. Да се подсетиме, не се сите толку стари како мене, но пробајте да се сетите како изгледаше животот пред 10 години, кога уште ни требаа визи за било каде. Кога за да отидеш до Бугарија, требаше да подготвуваш, да бараш виза, да даваш пасош, да немаш пасош, да праќаш карти, кои што ти се автобуски или какви и да се, за само една соседна земја да посетиш, па камо ли било каде подалеко. Сетете се сега како би се чувствувале ако не го имате вашиот пасош дома при себе и какво е тоа чувство на беспомошност. Пред 10 години немаше ни да бидеме свесни што се ќе ни обезбеди една едноставна визна либерализација и мобилност. Оно што го добиваат младите луѓе во Европска Унија, во зимите на Европска Унија, се квалитетно образование со високи стандарди и со современи пристапи. Меѓу другото и современи тестирања за да се погрижиме дека образованието ќе биде квалитетно. Чисто една паралела, кога се воведе екстерното тестирање во Македонија, тоа беше едно огромно фијаско кое што им наштети не само на сите наставници, туку и на сите ученици. Ги казни со нефер оцени, со систем што не функционира, ги казни професорите затоа што не даваат медиокритетни оценки. Едноставно беше фалично во целото своје спроведување, но ние не бевме подготвени да се откажеме од него дури неколку години. Истото тестирање постои во Словенија, ама нема врска со оцените на учениците или со платите на наставниците. Постои за државата, министерствата таму и школите да ги читаат резултатите, да ги прегледуваат и да го корегираат образовниот систем според тие резултати. Кои предмети имаат послаби оцени учениците, во кои училишта имаат послаби оцени, што не функционира и послем тоа да го корегираат образовниот систем. Джабе е ако 100% од македонските средношколци завршуваат средно образование, ако тоа образование не е доволно квалитетно. Понатаму во однос на високото образование, не спора на квалитетот. Еве да тргнеме од Шангајската листа како некаков репер за квалитетно образование. Македонија има 0 универзитети, кои што се појавуваат на Шангајската листа. Земите членки на Европската Унија имаат над 170 универзитети кои рангираат на Шангајската листа. Тие универзитети нудат многу посовремени програми, многу поинакви стандарди за едукација, многу повеќе можности за истражување. Кај нас институтите на факултетите не можат да спроведат самостојно истражување, па камо ли некој студент, додека во странство секој студент се охрабрува да бара и истражува собствени теми.
Од тука би тргнала и со фактот дека студентите кои живеат во земји членки на ЕУ за својата школарина плаќаат во било која земја да студираат како да се жители на таа земја. Дали е за нив бесплатно школувањето или по многу пониски цени, за разлика од школувањето ако си жител на Македонија кој сака да се школува во Германија и единствен начин тоа да го направиш со нашиот животен стандард е да најдеш некаква стипендија. Да не зборуваме за студентските домови, затоа што тоа мислам дека е една навистина многу болна тема и нема потреба ништо повеќе да се каже, освен само тоа да се замисли, да се подсетиме во кои студентски домови живееме. Студентски картички се едно од работите што постојат секаде. И тоа не е бизнес дел студентски картички за некаде да добиеш попуст, туку вистински секаде да добиеш попуст, да можеш да отидеш во музеј и да не ти ни побараат лична карта, затоа што само што ќе те видат дека си млад, веќе ти го пресметуваат тој 50 или 20 или 30% попуст. Например, во Словенија, студентите добиваат картичка со која што добиваат попуст било каде. Не зборуваме само за студентски менси. Да дојдеш во бар како овој и да јадеш за цена три пати помала од ова и да добиеш целосан оброк од салата и супа до десерт и кафе за само 2-3 евра. Тоа е нешто што ние многу време ќе треба да се потрудиме да го стигнеме. Додека кај нас едно истражување покажа дека, иако нели праксата беше задолжителна, само еден од 4 студенти во Македонија отишол на пракса, а прашање е каква била таа пракса. Во Европа, моментално, во Европската Унија има кампањи за добри услови за пракса, а во Белгија тужба против неплатена пракса во државните институции. Младинска гаранција, пример, е нешто што почнува кај нас да се спроведува. Верувам Мартин дека ќе зборува повеќе за тоа, ама накратко, ако кај нас чекаш 7 години за твоето прво работно место во Европската Унија, земјите се договориле што ја практикуваат Европската гаранција, дека има неколку месеци кои смееш да бидеш невработен, и после тоа државата е обврзана да ти најде работа, пракса или дообучување. Имаме Erasmus Plus стипендии, можности кои што дефинитивно ги има повеќе во другите земји. Можности да студираш магистарски студии во 4 различни земји на 4 универзитети. Впрочем, можеш слободно да се движиш и да одбереш да учиш факултет во една земја, да одиш на пракса во друга и да работиш во трета земја, без некои работни дозволи, едноставно се што е дел од тоа семејство е твое. Ова ме подсетува на еден диалог што ги имав со татко ми. Тој одамна нема патувано надвор од земјата и баш беше шокиран кога му кажав дека во Европската Унија во повеќето земји не постои граница. Туку треба еднаш да влезеш и после да отидеш во било која друга земја. И после сватив дека нема што јас да бидам шокирана зашто тој не го знае лова, затоа што јас се осетив подеднакво глупаво кога со пријател хрват бевме во Австрија и ме праша, а што правиш ти за интернет во странство? И во тој момент се сетив дека да, навистина, ние немаме интернет во странство и го бараме секој можен Wi-Fi пасворд, додека младите кои што живеат во Европската Унија зборуваат во било која земја како да се дома. Ние не ги знаеме сите тие предности и треба да се информираме. Да привршам, веројатно е добро, пред Огнен да ме прекине и да ме каже ви благодарам. Многу често кога зборуваме за Европската Унија, зборуваме дека тоа е некоја награда, дека ние влеземе во ЕУ. Реалноста е дека нема ние да влеземе во ЕУ, дека ние зборуваме за еден долг комплексен процес преку кој ние треба самите да станеме европска држава. Ако тоа е некој маратон, мисконцепцијата е дека Европската Унија е медалот што го добиваш на крај, ама реалноста е дека самиот маратон е наградата за тебе, затоа што ти стануваш подобра држава. Тоа не е нешто што ќе се случи едноставно или преку ноќ, напротив, многу повеќе работа ќе треба да се дојде до таму. Тоа се процеси на преговори, на усогласување на закони, на менување на закони, на политики, на нови контроли, на нови пристапи. И еден процес на станување подобра европска држава од внатре, а не само да се ги снема границите и да станеме тоа од надвор. И тоа не носи до еден настан што ќе биде за помалку од 15, за 2 недели од сега, а тоа е референдумот во Македонија. И чисто би сакала само да спомнам, дали знаете колку години има најмладиот човек во оваа држава кој гласал на успешен национален референдум? 45. И прашањето до младите луѓе е дали мислиме дека луѓето што се 45 постари, 45 и постари, со цела должна почет, можат да направат најдобрата одлука за нив. Втората мисконцепција, и баш ке се осврнам на мисконцепцијата,
е што многу често кога зборуваме за референдум, луѓето знаат да речат избори. И тоа може би еден логички лапсус, ама е не грешка што не треба да ја правиме, затоа што референдумот не е избори. Изборите ги имаме на секој 4 години, или бидејќи живееме во Македонија многу почесто, и толку често и можеме да ги поправиме грешките. Но на референдумите се гласа еднаш. Разликата е што на избори гласаме кој ќе одлучува за нас, а на референдумот одлучуваме ние. Па оттаму, мислам дека барем како млади луѓе се должиме на себе си да ја помогнеме државава да ја промени таа статистика дека само 3% од граѓаните го прочитале договорот од Преспа, и да пробаме, барем да го прочитаме договорот, да читаме нешто повеќе, да следиме медиуми, да изградиме информиран став, за да можеме да донесеме одговорна одлука. Затоа што референдумот, ако еднаш некој треба да гласа, веројатно тоа би било тоа. Тоа е највисокиот начин на непосредно практикување демократија и како млади луѓе шанса да оставиме белег на оваа земја. Одлично, Дона, ти благодарам многу, супер, временски, таман. Таман беше временски. Понатаму би продолжил со господинот Абдулкадар Мемеди, директор на Институтот за геостратешки истражувања и надворешна политика. И токму може би ќе се надоврзете и на она што Дона го спомна и сите оние работи како детали кои што ги сподели, особено за важноста на она што добиваат младите, со оглед на тоа дека тоа ни е главниот концепт вечерва, со влезот во Европската Унија, бидејќи на тоа и повеќе се осврна, но со оглед на тоа дека доаѓате како директор на Институт за геостратешки истражувања и за надворешна политика, мислам дека можете двете теми да ни ги поврзете, и затоа ќе ве молам вашето мислење да го споделите со нас. Овака се, не знам кога дискутираме за геостратегија и геополитика, колку ќе се најдат младите во таа прва фаза на дискусија, што значи тоа судир на геополитички интереси и така натаму. Мислам дека не би требало да ги оптеретиме младата генерација со тој клеш или судир на големи интереси, но да се вратиме на тоа што добиваме ние од тоа. Секако, членството во НАТО и во Европската Унија е наша стратешка определба, за која што сме одлучиле не од сега, туку од самото самостојување и нормално со декларацијата усвоена во Собранието 93-та година. Иако сакав сосем нешто друго да говорам, пред да дојдам, но на почетокот имаше еден краток вовец со тоа видео, кое што ми е веќе лајт мотив и ме инспирираше да говорам нешто сосема трето. Особено и после Дона, што се осврна на неколку елементи и придобивки. Убаво ми се поврза овде, само доколку дозволите. Имаме едно видео кое што исто така може да ни биде лајтмотив. Имаме, впрочем, три видеа пред да продолжите да зборувате. Четврто ќе збориме. Три видеа, доволно инспирација, од кој што првото е на Ермин Садулов, кој не живее во Македонија, живее во Словенија, во Љубљана. И за неговиот пат таму, како млад човек кој што е оцелен од тука, може Афродита да го имитуваме. Јас сум Јас Садулов од Македонска Каменица, моментално работам и живеам во Љубљана. Овде сум веќе 6 години, се пресели во 2012, односно 13 година, кога се запишав на Економскиот факултет во Љубљана. Пред 2,5 години магистрирав на Економскиот факултет, департман e-бизнес, и моментално работам како маркетинг менеджер во фирма за недвижности. Преходното мој искуство во Македонија е не само комуникацијата која што имавме со професорите, туку и начинот на кој сите предавања беа одржани, начинот на кој ги учевме стварите, бидејќи се беше поврзано со практичен дел, каде што одевме по фирми, правевме различни проекти, ги презентиравме тие проекти пред самите фирми. Неедниот факултет има големи конекции, е поврзан со многу институции низ Европа. Ме контактира од една завршна куќа од Германија, каде што сака да издадат мојата магистерска, односно магистерски труд како книга. Самиот факултет ми понуди не само на мене, туку на сите студенти работа во различни фирми во Словенија, бидејќи самиот факултет испрека голем број на мејлови, каде што може да се пријавиш на различни работни места. По завршувањето на студиите се вработи во фирма за недвижности како маркетинг менеджер. Целиот тој процес на вработување беше
со многу интервјуа, со многу тестови, но сепак успеав да го добијам тоа работно место, веќе 3 години работам таму. Се разбира само тоа место носеше многу обврски, многу responsibilities, али сето тоа искуство кое што го стекнав на факултет и што работам со многу фирми, претходно ми помогна да го надминам тоа, да бидам супер во тоа што го работам и се разбира да имам поголема чоба за понатаму да се усовршувам. Тоа нови години се разбира запознав многу пријатели и луѓе со кои што се кордонно се дружам, но сепак се разбира Македонија ќе биде во моето срце. Хвала многу. Чао. Так, тоа беше обраќањето на Ермин Садулов. Продолжете ве молам. Да. Е сега. Како лајтмотив ќе се вратам пак на првото видео, да не се префрлам во другото, срцето врзано со Македонија, тоа е вистина. Во тоа има и емоции, но има и нешто што е научно докажано, и биолошки, и геолошки, така натаму. Не е случајно и тоа, но со тоа во друго време. Вака се, ајде да се обидеме да ги разбереме младите, зошто немаат интерес да одлучуваат за сами себе, односно зошто немаат интерес да гласаат. Статистиките покажуваат дека обично тие млади, најстариот од нив е исто толку стар колку и стара ова нова независна држава, 27 години. И да се обидеме да влеземе во нивната обштествена меморија. Што памтат тие од ова независност? Например, памтиме еден референдум за независност, за кој што одлучивме да станеме независни по распадот на СФРЈ, и референдум со кој што одлучивме да влеземе во транзиција. Да го ставиме комунизмот за да влеземе во транзиција. Ако ние баш и не го памтиме референдумот за независност, ама добро, нема гајле. Тоа сакам да кажам, што памтат тие генерации, како го доживеале тој момент, можеби некој не бил роден тогаш или се родил малку потоа. Е сега, почнавме една фаза на транзиција, а Евгений Примаков колку прашале дали има полош систем од комунизмот, он рекол да, транзицијата. Овие млади живеа и живеевме, и живееме се уште во една фаза на транзиција, кога секогаш сме се на исчекување, кој што рече Дона, да избереме некого кој ќе одлучува за нас. Се уште таа свест, поради објективни причини, не е креирана, increasing the awareness, нели, кај младите, да се зголеми свеста, што може тие да одлучат, а можат многу. Еве, статистиките други покажуваат дека со 300.000 гласови добиваат и победничките партии кои што ја формираат владата. Ете толку значат тие гласови на младите. Да ги изберете тие што ќе одлучат за вас. Но сега за разлика, има една голема квалитативна разлика во оваа фаза, да дојдам straight to the point, до тоа последното, односно тоа што следи кон крајот на овој месец, е референдумот во кој што истите млади им се дава можност да одлучат за интеграција, а не за транзиција. Значи, тој е моментот кога гласаме за еден референдум за да почнеме на фаза на интегрирање во евроатлантските структури, односно во Европската унија, кој што нормално очекувано ќе ги имаме сите тие придобивки. Но да бидеме реални дека тие придобивки од високо стандард во образованието нема да дојдат преку ноќ. Тоа, за тоа ќе треба време, но од некаде треба да се почне. Исто така, функционирањето на правната држава и правниот систем, реформите во правдата, и тоа нема да се случи така лесно, преку ноќ. Да, Македонија цивилизацијски, геостратешки, геополитички е европска земја и земја во зоната на евроатлантско влијание, која што со низиниот диверзифитет кој што го имаме од различни култури и цивилизации, се истите тие ги споделуваме, истите тие вредности кои што ги споделува и Европската унија, unity in diversity, значи обединети во разликите. Е сега, ако очекуваме дека во моментот кога ќе гласаме за ЕУ и одеднаш ЕУ ќе ни ги реши нашите проблеми, одговорот за жал не е така едноставен, не е тоа, туку ние сме тие кој што со нашиот интерес кон обштествените текови, кон промените и
било кој тоа да еден глас, но тоа е многу одлучувачки. Кога сакаме да смениме нешто, кога сакаме да имаме едно подобро утро, тогаш таа е наша одлука. И таа одлука ние треба да ја донесеме и под никакво друго влијание. Еве, една мала придобивка од Европската унија која што ние сега нормално ги уживаме придобивките и ги уживаме тие благодети, да кажамо, та европска придобивка, дечкото од Словенија. Да прашам, дали тој дечко пред 2009 година, декември 2009, можеше да оди во Словенија така без виза и случајно да заврши таму кај што завршил? Тоа е абсурд. Но со визната либерализација, нашите млади, значи, еден од нашите главни аргументи, кои што ги нудевме на маса во Брисел, кога преговаравме за визната либерализација, ја имав ја таа среќа последните 14 месеци да бидам шеф на преговарачкиот тим на Република Македонија за визната либерализација. Знаете кој ми беше најглавниот аргумент? Беше тоа дека сум ја млад, дека моите другари, пријатели и сограѓани во моја возраст никогаш немале можност да посетат еден европски град. Па како очекувате ви од таа генерација, утре задутре, да биде европски, да ги споделуват и европски вредности? И аргументот беше мобилноста на младите. Цело време сите тие наши аргументи, нели, кружеа околу една иста точка за која што навистина и Европската унија, нели, обрна големо внимание. И на крајот, за жал, морам да ви кажам, кога се донесе одлуката, не се донесе поради младите, се донесе бидејќи таа одлука беше политичка. Одлучија да дадат визна либерализација во пакет со уште неколку земји во регионот. На последната политичка висока средба која што имавме во Берлин, со тогашниот државен секретар во Министерството за внатрешни работи, за да го убедиме Берлин да каже да летото 2009 година, покрај сите наши аргументи, колку и да бевме многу убедливи или не бевме, не знам, на крај он одговори следно. Рече, господа, ве разбирам, но ние вашиот регион го гледаме како една целина. И таа целина треба да биде интегрирана во Европската унија. Да, младите, да, треба да се слободно да патуваат, да се образуваат во Европската унија и така натаму, но за нас има таму некои други земји во регионот кои што сакаме сите заедно да не го испуштите возот. А вика, имате една мана во вашиот регион, тоа е нашиот Балкан, колку што е сладок, толку и тежок, вели, you never miss an opportunity to miss an opportunity. Никогаш не пропуштате шанса да пропуштите шанса. Е, сега, еве, имаме една шанса на 30 септември, да не го повториме истото, да пропуштиме шанса, за да не пропуштиме шанса. Мислам дека наши младите можат и тоа многу гласно да го дадат, да го кажат својот глас, за да изберат една земја во која што тие ќе сакат да живеат. Не во каква земја живееме. Туку треба да размислиме во каква земја сакаме да живееме. Само кратко ме интересира. Дали мислите дека младите, еве ке се земам пример и себе си, Дона, Мартин е веројатно помлад од нас, јас сум, например, само 4 години постар од Македонија, дали сметате дека ние кои што сме учени и имаме колективна меморија исклучиво само создавана во транзиција, дека можеме да бидеме тие кои што ќе изгласаме да побараме интеграција во Европската унија, благодарам, во Европската унија и во НАТО, а единствено што познаваме е транзицијата. Парувам особено за апатичниот дел на кај младите. Ебе, ќе се извадиме ние од таа категорија. Не, вака, поентата, ако кажав дека за жал сме живееле во една фаза на транзиција, тоа беше едно образложение или оправдување за младите зошто се незаинтересирани. Бидејќи, што памти еден млад, што памтам јас? Памтам технолошки вишок кога беше пуштен татко ми од работа. Памтам дека после тоа се разболи и памтам дека почина на 52 години. И од тогаш требаше сам да студирам, сам да се снајдам и да завршам во МНР кај што заврши, кај што не секој има таа среќа да заврши во државна администрација, кај што за жал има еден голем број кој што е клати врата земи плата и не таласај. Е сега, токму затоа, бидејќи сме поминали низ овие потешкоти, наше веќе во овој свет на интернет, на поврзување и после визната либерализација, на мобилност на младите, на движење, веќе знаеме што е добро. Тоа не значи дека ние не знаеме.
Тоа што кажа дека сме живееле во транзиција, тоа не е, некој минус кој може да ни се брои, току, бидејќи не била наша одлука. Токму тоа сакав да кажам. Ако тоа не била наша одлука, да поминеме да тие, тие потешкоти, сега е моментот ние да одлучиме. Добро, благодарам многу. Од видеото и искуството на Садулов за маркетинг се префрламе на видео кое што Емил Пакев ни го испрати со културолошки студии кои има завршено, да го погледнеме неговото сведочење. Начин на младите луѓе од различни обществени категории има возможен еднаков пристап кон високо квалитетно образование без тие да бидат изложени на финансиски ризици или да западнат во долгови кои потоа би морала да ги сервисираат по дипломирањето, што веруваме е еден предуслов за поправено учество. Со Македонија како дел од Европската земница не е само што на нашите средношколци, дипломци, постдипломци и докторанти ќе им биде возможен непречен пристап до овие образовни институции, туку и ќе имаме можност вакви позитивни примери да примениме во нашето општество и да изградиме еден по-солидарен образовен систем. Да го направиме тоа за себе и за оние што ќе дојдат по нас. Така, му благодариме и на Емил за на нашки тоа би го превеле сведочење, иако тестимонијал сосема друго означува. Но кога веќе зборувавме, извинам, кога веќе зборувавме и со Мемеди предходно во однос на, на мислењето на младите, оние кои што живеат со колективна меморија со транзиција, во меѓувреме Мартин Милошевски, кој е координатор за меѓународни прашања и политики при Националниот младенски совет на Македонија или со акроним НМСМ, ми сподели дека е помлад од современа Македонија една година. Така што сосема се вклопуваш во овој дел на што го зборуваше Мемеди предмалку, повели Мартин. Благодарам, Огнен. Да, единствено што лично памтаме во мојата меморија и се уште независна Македонија, преку меморијата и нели, емоциите на родителите, памтам и некоја друго општество и време. Меѓутоа, без разлика на тоа, сакам да напомнам, иако панелот е на кој начин Европската Унија и помага на младите, треба да се знае дека Европската Унија помага на сите, на целото општество, односно на сите возрастни групи, меѓутоа помага и на општества кои имаат желба и цел да ги прифатат вредностите на Европската Унија и системот, и на тој начин да овозможи тоа општество во рамките на својот развој да ги доживе и да учествува во одреден број на работи кои се достапни на граѓаните на Европска Унија. За среќа, делот кој веќе се напомене и од Дона и од господинот Мемети, мобилност, во погледот на мобилноста на младите, може да кажеме дека во голема мера имаме можност да ги уживаме работите кои ги уживаат граѓаните, односно младите на Европска Унија, со тоа што сме дел од Erasmus Plus програмата, која е најголема програма која возможува личен и професионален развој на младите, и сме единствена земја од Западен Балкан која целосно е вклучена и ги ужива, да кажеме, сите бенефити на програмата заедно со младите од Европска Унија. Тоа е поради тоа што ние сме покажале желба, волја, но и сме дали енергија за да се вклучиме и да бидеме дел од таа програма. Тоа што ние сме целосно вклучени е поради тоа што сме преземале мерки и активности и за тоа сме добиле можност ние сега како млади да учествуваме на програмите. Особено јас, со оглед тоа што својата 18-та година, па до ден денес, сум директен корисник на бенефитите од програмата, односно, јас не би можел да замислам во која насока би се движил доколку не сум учествувал на преку 20 краткотрајни младински размени во најголем дел од земјите од Европска Унија и на кој начин тоа ми помогнало мене моментално да сум на позицијата која што сум и да имам можност да и да споделам тоа што сум го научил, но исто така и да градам работи тука во Македонија. Така да во аспект на мобилност е добро да се напомене дека тоа што
некој во, во определена фаза овозможил да имаме слободен и непречено движење, овозможило нас како млади да се запознаеме со нашите врсници од Западна Европа, од Северна и од Источна Европа, нисто така да размениме искуство, дека целта на целата програма е напоминуваме Erasmus Plus, бидејќи е најголема програма во која сме вклучени, но исто така и дополнително ќе бидеме вклучени и со поголеми можности поради тоа што буџетот ќе биде за двојно зголемен најмалку од 2020 година. Меѓутоа, целта на целата програма е внатре да овозможи мобилност на младите во рамките на Европска унија со цел развој на сите општества. Не е само целта да се направи мобилност кон една држава, за определена држава да има бенефит, така и со општествата, односно државите кои се во, во, да кажем, во втората линија на новие програми, каде што се добиваат можности за учество, за соработка, но исто така и за размена на искуства и практики. А во однос на тоа, она што особено ние, јас како натин и како дел од Национална мањински совет, ни е голема можност да учествуваме во работа на најголемото представничко тело на млади во Европа, Европски мањински форум. И зошто е тоа битно, бидејќи на Европ, на највисоко европско ниво, а Европска унија негува многу добра култура на, на учество на младите. Ако се запрашаме зошто или на кој начин младите реагираат кон излезеност на избори, кон излезеност на други активности, како и вклучително ва на 30 септември што треба да се случи, треба да размислиме на кој, колкава е културата на учество на, на младите. Дали ние сме вклучени доволно прво во работите што не засегаат и дали ние сме самостојно вклучени во организации или структури каде што имаме можност да учествуваме, да, и да имаме право на глас и да негуваме таа култура на учество. Европска унија на своје највисоко ниво дава можност за младите да ги креираат, да бидат консултирани и да влијат во креирањето на политиките. Значи, без разлика на тоа што Европската унија е заедница на 27 држави, на европско, на највисоко ниво, младите имаат право на, на, на глас, младите имаат право да учествуваат во, во, во носењето на своји одлуки. И токму тоа што имаме можност да учествуваме во рамките на тоа тело, имаме можност и преку програмите за, за мобилност да се запознаеме со, со ваквите методи, ние имаме можности во Македонија да ги пренесеме така да ни иницировме процес на, на воспоставување на, на, на национално коменеджмент тело на млади и институции, зашто сметаме дека, о, ако сакаме да чувствуваат младите припадност кон тоа што се случува и кон политиките, треба да бидат вклучени во целиот процес на носење на таа одлука. Дека не може да очекуваме дека некој ќе прифати политика или ќе прифати активност, ако таа активност не ја чувствува како своја. Европска унија го има тоа разбрано и постојано негова култура иницира, дури на, и ги посочува на, на државите на ниво, на национално ниво да, да, да вклучуваат млади. Така да, постоењето на ваков модел овозможува ние да го промовираме и да најдеме начин да го имплементираме кај нас. Бидејќи тоа е патот кој ќе овозможи припадност или да кажеме еден вид на одговорност кон се што се случува. Доколку ние единствено сме информирани или сме прашани за определени работи пред те биле донесени, никој нема тие да ги, да ги прифати, ниту да ги чувствува како свој. Ако не го чувствуваш како свој, многу е лесно да се откажеш од тој и да бараш опција надвор. Дополнително што она што овозможува да кажеме досегашниот досегашната интеграција на државата кон ЕУ, јас не би се сложил дека сме целосно во процес на транзиција, сепак преку програмите на мобилност за млади, каде што можеме реално во најголем дел од програмите еднакво да, да ги уживаме како младите од Европска унија, сметам дека се одвива еден процес на интеграција. И дополнително со тоа што почнуваме да негуваме и промовираме методи на Европска унија на национално ниво, се случува еден процес на, на, на интеграција. Второ нешто што е да кажеме многу значено на ниво на Европска унија сега започни во Македонија е тоа што го напомени Дони, гаранција за млади, еден организиран систем за намалување на младинската невработеност кој функционира на ниво на Европска унија, на ниво на држави членки на Европска унија и сега започна да се имплементира и кај нас, кој треба да овозможи системски промени кон аспектот на младинска невработеност, дека не, не, не е насочен да, да обезбеди краткотраени мерки или ефекти кон намалувањето, туку системски да се почнат да се решаваат проблемите, кои во најголема мера ги се напоменаа дека се во образованието, но и во дефицитот на, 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 на работна сила на пазарот на труд. Но постоењето на тие практики ни олеснува на нас, прво за да видиме постоечки систем кој дал некакви резултати, со оглед на тоа дека е малку проблематично да експериментираш со нов систем, зашто се вложуваат многу ресурси, енергија и време. Меѓутоа, за среќа имаме вистински примери во држави слични на, со економско-социјален развој како Македонија, каде што методите функционираат, да можеме и ние да пробаме да ги реализираме тие методи и практики.
на начин, односно во склоп на тоа што ние го имаме како општество. Ние не сме исти како во смисла од социјално-економски развој како општествата, најголем до општествата во Европска унија, меѓутоа постојат допирни точки, има општества кои поминале исти или сличен развој на транзиција, промена од еден во друг систем и сега се на ниво на рамниште во однос на проценти на невработеност и во проценти на нели на капацитет на младите луѓе на големите западноевропски држави. Тоа значи дека Европската унија дава можност за помалите држави да ги искористат сите ресурси, сите системи постоечки за да го унапредат својот развој. Во токму и тоа сега се случува, да кажеме, делумно и со гаранцијата за млади, меѓутоа поентата е дека секогаш имаме можност да добиеме информација, трансфер на знаење, па дури технологија од страна на држави кои поминале определен развој, ние ќе имаме можност натрешно да се развиеме. И затоа сметам дека она што моментално или она кон што водиме ќе вродува со резултати и дека треба да се проложи кон тоа со цел нели да постигнеме натрешен развој на општеството, така да мислам дека бев и јас во. Сосема доволно. Ти благодарам, Мартин. Во продолжение имаме уште едно видео, уште едно сведочење на балерина Абази, 18 годишна, која што на англиски ни се обреќа и го споделува своето мислење токму. My name is Balerina Abazi. I'm 18 years old and I just finished high school here in Macedonia. I'm currently enrolled in the University of Bristol in the United Kingdom, where I plan to pursue the major of computer science and electronics with the financial help of the Ministry of Education in Macedonia. So the main reason why I chose to study abroad is because I want to gain experience and knowledge from a prestigious university in an environment filled with bright minds, in a place full of culture and tradition. I hope that this choice of mine will not only help me broaden my horizons of knowledge, but also help me create and invent. I hope that my aspirations in life for investing in my own country by passing all of that knowledge into the next generations will help me improve the educational system in Macedonia, as well as lead the country towards further development and prosperity. So hopefully with Macedonia joining the European Union, there will be no need for the youth to leave the country, since we will be able to build a better future with better life opportunities here in our homeland. Добро, тоа беше обраќањето и на Блерина, на која исто така и благодариме. И за крај на овој дел со обраќањето на панелистите, го поканувам и господинот Стево Пендаровски, националниот координатор за НАТО на Македонија, да се обрати. Мислам дека доволно собравте инспирација од досегашните обраќања, токму затоа и на крај ве оставивме. Поверете. Добро вечер на сите. Јас сум крајно непријатно изненаден што ме турна на крај. Предпоставам, бидејќи станува збор за собир на млади, дека ние најстарите мораме на крајот да бидеме. Само не сте дискриминирани, да се знаете. Чисто така одлука беше на модераторот. Да, се сеќавам. Сакам вечерва тоа што ќе го кажам во овие неколку минути, да не биде стандардно она што го говорам низ Македонија во рамки на кампањата, бидејќи мислам дека и поставата на луѓе кои ме слушаат е различна и јас малку да одморам од таа едноличност, и тие типични политички аргументи зошто внатре, зошто надвор. И сакам да почнам со еден коментар на ова што Дона го спомна на почетокот околу образованието како област. Бидејќи независно од тоа што работам, во моментов јас сум и универзитетски професор долга низа години назад и мислам дека образованието е најважната работа заради која треба да бидеме дел од таа евроатланска поголема заедница на нации и на држави. Затоа во таа насока би сакал да споделам со вас една анекдота, која е доволно стара да може да биде спомената, незините креатори да не ми замерат или да не ме стават во затвор. Значи, 2006 година, 20 на денови е стара првата влада на Груевски и одат на прва средба кај Хавиер Солана. Половина од влада оди со него да се представат во Брисел, тогаш уште бевме за Европа, и кај Хавиер Солана, како прв човек на таа организација, му ги кажуваат приоритетите на владата. Груевски почнал со една прилично долга експликација на 20 кусур минути. Солана му вика, бе молам, и во интерес на времето, пет приоритети на владата нова, вели. И Груевски ги броји петте приоритети и меѓу нив, прво, второ место, вели задолжително средно. И Солана, вие сте млади, не го знаете, меѓуто Солана беше нестандарден дипломат, не, атипичен не. И вели, го прекинува, вели, не можам да сватам, зашто тоа би било приоритет, тој.
вели, тоа е многу битно да создадеме таква база образовна од млади луѓе кои ќе може да се носат со сите предизвици за утре да бидеме дел од Европа и така надам и така натаму. Вели, не, повторно инсистирам, вели. Кај го има ова, мојата земја во Шпанија, го нема тоа. Зошто? Зошто баш тоа? Тоа да биде проект, ама да биде приоритет, топ приоритет, зошто? А, вели, не, тоа го има во многу држави во светот и тоа во најнапредните. Кај го има во Европа, му вели. И Груевски спремен, ги брифирам предходно, му вика во Норвешка. Слана му вика, put data side, that's another galaxy, му вика. Тоа е друга галаксија, му вика. Разбирате, значи, ние сме имале на власт луѓе кои немаат представа од кај доаѓаат и што треба да направат со локалните ресурси базирано на локалната традиција. Ние можеме да препишуваме закони колку сакаме од Западна Европа или од Канада или од Америка, тоа нема да има ефект никаков овдека, ама никаков. И затоа ние денеска тврдиме дека независно што не преговараме со ЕУ, имаме наводно висока хармонизација во делот на легислативата, и ја ви тврдам дека тоа точно. Меѓутоа проблемите на Македонија не произлегуваат од лошите закони, туку од нивната неимплементација или селективна имплементација. Бидејќи најголемиот дел е тука, се тука млади, а јас извинам што не кажав дека јас сум 28 години постар од Македонија. Сакам да ви спомнам една работа која ја зборувам на многу места низ држава, али не како приоритет, а треба да биде приоритет. Според сите анкети кои ја ги имам консултирано, и оние кои се објавени, и оние кои не се објавени, последните од пред два дена, бројката на млади луѓе кои ќе гласаат за на референдумот на 30 расте. Расте побрзо од истата бројка во другите возрастни категории. Под млади подразбирам 18 до 32, до 32 години. Меѓутоа, што е проблемот? Нема известност дека сите тие што би биле за дека ќе гласаат на денот на референдумот. И може да се случи сличен парадокс како Брекзит, кога младите кои беа од доминантен број за останување во Европската унија, дента не излегува на време од 7 до 7 да гласаат, како што е барем кај нас, и дозволија постарите категории да им диктираат. И се за джабе овие апели да има втор референдум, зашто таа работа може и ке се поправи, ама нема се поправи на краток рок. Значи, ја би ве замолил сите вие што сте решени за таа варијанта, независно дали ќе врне дента или сте дошле покасно предходниот ден, ако се заглавили негде, да го искористите вашето гласачко право, бидејќи да не ги навредувам средната и постарата генерација во која сам ја спаѓам, тие од 7 саат ќе се спремат и ќе се дотерат и ќе гласаат. Така како што мислат, меѓутоа ви кажувам дека тамо расположението не е доминантно во однос на ова, во однос на интеграциите. За името процентите се уште полоши, одејќи по возрасни категории. Бидејќи сте како публика, повторувам по трет пат, претежно млади луѓе, 25-30 години просек, сакам да зачнам една тема која е многу битна и која станува се побитна и побитна. Таа така наречена пропаганда со фейк њуз, со лажните вести, кои ја замаглуваат вистината околу прашањето кој ќе го имаме на 30. Прашањето има де факто два дела кои се сосема логично и правно и политички поврзани меѓу себе. Меѓутоа, овие лажни вести кои се множат од ден на ден и со обем и со интензитет, сакаат да замаглат која е суштината на Европската унија и на НАТО и особено да пласираат неточности во однос на договорот од Преспа. Че јас се тука можам две-три решеници да кажам за едното и за другото, меѓутоа, иако вие самите го знаете, ја предпоставам дека најголемиот дел од оние 3% кои го прочитале договорот, таму нема ни една линија, ни една одредба, ни една линија, ни еден член, тоа го тврдам одговорно и можеме да дебатираме, кој не поништува нас што се декларираме како етнички македонци, и нема ни еден член, ни една линија која забранува да зборуваме на македонски јазик. Значи тврдам дека нема, ако има некој поинаков став или сознание, можеме да дебатираме на таа тема. Околу суштината на Европската унија и на НАТО, и тука можам по детално да зборувам за НАТО, не е точно дека организациите се предраспат, не е точно дека има редица држави кои чекаат да излезат, точно е дека Велика Британија напушти Унијата од сосема други политички и стратешки причини и економски, кои немаат никаква допирна точка со Западниот Балкан, не со Македонија, генерално, значи, Британија не е ни од земјите основачи, влегува 73-та, после неколку вета кои ги удира Франција предходно. Значи, они имаат посебни причини зашто влегуваат во ЕУ тогаш и сосема специфични причини зашто излегуваат од Европската унија. И една реченица за НАТО, не постои ни една, буквално ни една земја членка на НАТО алијансата во моментов во која некоја релевантна политичка сила заговара излегување од алијансата.
дури има една пародија, тамо постои земја членка која се вика Исланд, има 400.000 жители, нема армија. Нема армија, меѓутоа нема намера да излезе од НАТО. Сигурно нема причина. Инаку Исланд пред неколку години, откако ја смени владата после тешката финансиска криза и лошата состојба во нивните банки, ги прекина преговорите со Европската унија. Некој сметал дека тоа може да биде европски рекорд, убрзо пристапување, бидејќи тие се практично дел од таа организација, меѓутоа од НАТО немаат намера да излегуваат. Така што сосема се на лице аргументите кои велат дека треба таму да се остане, а не да се влезе, а не да се размислува дека тие држави се предраспати, дека само што не се растуриле на составни делови или Европа на една или две брзини, две организации кои ќе бидат сосема независни, но тоа нема да се случи. Тоа нема да се случи. Еве уште еден или два куриозитета во врска со тоа. НАТО се представува како црниот дјавол од оние кои ја прават пропаганда, како светски полицаец под доминација на Америка како држава која само бомбардира, уништува, носи деструкција, несреќи таму кај што ќе отиде. И сега сакам да ви спомнам два податока кои не се познати скоро воопшто во македонската јавност. Ја само на една трибина го спомнав првиот, не и вториот. 54-та година, далечната 54-та, чак и ја не сум бил роден, тогашниот Советски сојуз аплицира да влезе во НАТО. По смртта на Сталин, 53-та година, од сосема нивни мотиви, специфични за тогашниот СССР, сакаат да влезат во НАТО, има писмена апликација за тоа и ден денеска може да се види во архивите на најголемата земја членка, меѓутоа останатите земји членки ја одбиваат од своји мотиви. Значи, ако тоа било таков монструм од организација, сигурно дека нивниот најголем идеолошки непријател во тоа време не би сакал да стане членка на таа организација. И ова што е поново, предпоставам дека тоа може би сте го слушале, познатиот американски режисер Оливер Стоун има сниман документарец за Путин и неодамна беше емитуван. Во него лично рускиот председател кажува дека 2001 година на тогашниот американски председател Клинтон му предложил Руската Федерација да стане членка на НАТО. И вели Клинтон ми рече, па тоа не е лоша идеја, меѓутоа неговите советници за безбедност рекоа никако. Така што 2001 ово истиот човек сега кој е прилично актуелен во нашите муабети анализи за политиката, барал да стане дел од таа воено-политичка организација за која некој се вела дека или ќе се распадне или е лоша за нас да влеземе. И на крај да завршим околу вредностите, таа една сува и абстрактна категорија од која сите бегаат, не сакајќи да објаснуваат. Еве ја у 2-3-5 реченици максимум да се обидам да објаснам кои се вредностите на НАТО. Вредностите на НАТО се оние кои ние ги немавме во 11 години диктатура на Груевски и на Мијалков. Значи, почнуваме од безбедност и од разузнавање. Не е возможно во земја членка на НАТО 26.000 луѓе да се прислушкувани со години само затоа што имаат различно мислење од вас. Не е возможно. Не е возможно тие што се на власт самите себе да се прислушкуваат. Значи премиерот да прислушкува министри или не знам какви високи функционери. Во економијата не е можно, апсолутно е исклучено дека може над половина од националната економија да биде во рацете на една фамилија, директно или преку посредници. Тоа се случуваше кај нас во изминативе години, сите го знаеме тоа. Секој дневно слушавме за некоја фирма, добростоечка, низ Македонија, која е преземена наводно од фамилијата и предпоставам дека знаеме, тоа не беа само фейк нјуз, за жал тоа беа вистински вести. Со кој ден денеска, колку што слушам, почнуваат и судовите да се бават за поранешните собственици да се ги вратат. Фирмите кои се дадени практично за ништо, така предадени се без компензација. Значи, по сите демократски, економски и политички вредности, на страна геостратешкиот момент во регионот, ние имаме куп причини да бараме да влеземе таму и да завршам со регионот во кој живееме, дискутира со своите соговорници идејата за размена на луѓе и територија. И јас директно го прашав што е нивниот став за таа работа, бидејќи ако горе на северот од нас се менуваат луѓе и територии или се менуваат границите, тогаш директна колатерална штета смени и Босна и Херцеговина, тоа го знаат и аналфабетите во политиката. И осекам да го споделам со македонската јавност, зашто има спекулации, а пропагандата со фейк њуз токму тоа го користи, вели и Америка размислува за ново преуредување на Балканот. Тој ми рече, нашиот став е, ние поддржуваме договор меѓу Белград и Приштина, меѓутоа не би сакале све што сме вложувале 27 години за стабилност на регионот, да отидемо неповрат, бидејќи знаеме дека тоа ќе предизвика домино ефект.
ако е можно решение кое нема да предизвика домино ефект, како год да го нарекуваат, двете страни ние ќе подржиме. Меѓутоа, во спротивно, немаме намера да затвориме еден голем проблем, да отвориме два или три нови. Океј, за почеток ја. Па добро. Благодарам многу за ова што го споделивте со нас, особено за работи кои што многу јавно баш и не се зборуваат. Кај младите треба да се знаат. Имав прашања до Дона и до Мартин за Брекзит, но вие веќе ми го одговоривте од ваша страна. Се однесуваше на тоа дали може би, еве како представници на организации кои што се работат со млади, дали мислите дека нашите млади, за разлика од оние кои што чувствуваат вина поради неучеството на референдумот кој што беше за Брекзитот, ќе бидат сосема спротивно и дека нам нема да ни се случи истото зажалување пост-референдумско од страна на младите, од стилот на едно негативно леле луѓе што направивме наместо позитивно. Не знам. Ама знам дека сретнувам млади луѓе кои знаат повеќе за Брекзит и тој референдум отколку за нашиот. И тоа е нешто што треба да не загрижува. Затоа што чувствувам дека многу малку некој им се обраќа на младите луѓе и им помага да се информираат и да донесат добра одлога. Среќавам млади луѓе кои не знаат кога е референдумот. Тоа се прашања кои што треба да си ги расчистиме и има многу малку време да се направи тоа. Среќавам многу млади кои што многу им се лути на политичките партии. И со право за многу грешки кои ги имаат направено. Мислам и сега да погледнеме што се случува, ќе се револтираш. Ќе се револтираш зашто некој е приведен пошто чистал пикавце тука, зашто водно упорно се сеча, зашто на почната, скоро почната академска година универзитетите немаат уште статути. Нормално е да се нервираш во државава. Ама, ова не е за политичките партии. Ова е за граѓаните. И треба да знаеме дека тука има разлика. Тука не гласаш ни за СДСМ, ни за ВМРО-ДПМНЕ, ни за ДУИ, ни за ПЕСА, ни за ДПА. Гласаш за себе. Ако бидеме реални, на ниједна политичка партија, било која, никогаш не би било во прилог да направи ваква работа. Да преговара договори и референдуми за името. Затоа што тоа за сите политичари е тешко и со години бегале од тоа да се случи. Ние како млади луѓе треба да се расчистиме дека нашите чувства за политичките партии на страна сега гласаме за себе и за еднината што ние сакаме да имаме. Тоа не значи дека некој после 1. Октомври нешто друго поддржува од што верувал или дека одеднаш треба да е за партиите на власт или или против нив. Напротив, значи дека ти гласаш за себе и за својот став на референдумот, а не за партиите. И гледајќи ги партиите и нивните представници и какафонијата на пораки што излегува од нис, мислам дека треба да не биде повеќе од очигледно дека ова не е партиско, туку граѓанско прашање. И дека конечно треба да се надминаме себе си и она наметнато чувство дека политиката припаѓа на партиите во држава и да се ја земаме во свои раце, бидејќи ако ова не го направиме, никогаш нема. Кај успех на референдумите и учеството на младите луѓе, не знам што да кажам, ама имам една друга приказна што многу млади луѓе не ја знаат. Додека еве се гушиме, тоест не, добро, септември е, уште дишиме, ама ќе дојде декември и нема да дишиме многу. Изборуваме за ПМ частичките и за загаденоста и за ракот. Може би помалку ќе сме зборувале за тоа, ако успеал еден референдум за кој многу малку луѓе знаат во 89-та година, мислам, а тоа е локален референдум за трамвај во Скопје. И најголем дел од луѓето не ни знаат дека таков проект постоел и дека на луѓето што живеат во Скопје им било дадено да гласаат дали ќе има трамвај тука некаде на Партизанска или Денска, кај да го замислуваме, Партизанска вела ета. Да, ама тој не ни успеа тој референдум, не успеал. Немаше цензус. И коментарите што ги читаме зошто не успеал, ради генерална неинформираност на луѓето за што се гласа, колку ќе кошта, како ќе се спроведе, кој ќе го користи и така натаму. И тоа е ако јас се прашувам едно од најтрагичните причини да пропадне референдум, заради неинформираност. Во најмала рака резултатите треба да бидат предмет на став, а не на неинформираност. Мартин? Во однос на
прво пред да напоменам за нашата ситуација, компарација со Брекзит, мислам дека не може да се прави, сепак Велика Британија, односно Обединетото кралство кон континентална Европа има поинаков однос во целиот свој тек од 70-ти некоја па до сега во рамките на ЕУ и мислам дека резултатите од Брекзит имаат многу поинаков аспект од тоа што, иако прашањето наведум за нив беше лесно, сепак после тоа, ако почна да ги слушаат последиците од тоа, сватија дека може би требало поинаку да реагираат и затоа оно што е главното во без разлика дали се работи за избори или за друг вид на одлучување, да се информираме за сите околности, за се што може да се случи во рамките на тоа, бидејќи ако не сме свесни дека со нашето делување или неделување ќе предизвикаме нешто или што ќе предизвикаме, мислам дека секој многу нема да чувствува, пак ќе кажам, припадност кон работите што се случуваат. Така, секоја нели одговор креира реакции, односно активности после тоа, така да мислам дека треба многу добро да се информираме за сите аспекти, позитивни, негативни, што би се случили во зависност од тоа на кој начин нели би се одлучило на 30 септември, да сме свесни дека не може да после 30 ки има определени поместувања и треба бидеме свесни во која насока ќе бидат и на тој начин да се донесем одлука дали да излеземе и на кој начин тоа да искажеме нашата воља, меѓутоа треба постојано и до крајот, до последен момент да имаме желба да бидеме информирани и да собираме информации на тој начин да изградиме став. Иако имаме уште две недели, сепак мислам дека има доволно време да ја сватиме конкретните суштински работи во однос на целокупната идеја и в целокупниот процес кој следи на 30. Добро, благодарам Мартин. Дали имаме прашања од публиката? Добро, веќе имаме овде. Ке замолам да ја микрофонот само ако може да не го би. Застани си тука, да не мора да се шеткаш на секоја. Повелете. Вака, благодарам за интересната дискусија. Беше стварно мотивирачки за мене како млад човек, кога веќе споменуваме точно толку стар колку и Македонија. Ќе почнам да ве запишувам кој колку е стар во однос на сето. Добро. Благодарам, Ognen. Инаку, прво ќе поедам од точката на видеата кој што ги погледнавме. Значи, кратко да се представам, се викам Ивана. Имам студирано во 5 држави во странство. Значи, секоја година, ако земете до дипломски и постдипломски, секоја година во различна држава. Имам работено и во Европската комисија, сега ми следи стаж и во Европскиот парламент. Меѓутоа, по присетот тоа, јас сум тука, јас сум и работам во Македонија и сум активист како во највеќе во младински и невладен сектор, меѓутоа и активен граѓанин на Република Македонија. Во секој случај, јас ја поддржувам со сета сила и сета срце и сета пасија која имам целава дискусија и информирањето на младите, меѓутоа, моето лично прашање е зошто се чека, например, до референдум за да се информираат еве тоа што зборуваме младите. Поедам од тоа што еве кажуваме дека деца од, не знам, основно училиште почињаат да ги учат англиски, почињаат да ги учат што е енергија и така натаму. Мислам дека вакво основно познавање мора да се пренесе на младите уште пред да добијат право на глас. Односно уште од средно образование, кога имаат веќе пристапи до европски фондови, да се внесе еден тип на информативни средби, состаноци, предавања во средните училишта, за да младите веќе знаат што носи таа Европска Унија, што е Европска Унија, како функционира. Бидејќи сега повлекувам таа паралела со Брекзит, вика денот на Брекзит, главната Google search бил што е ЕУ. Несомнено дека може би во Македонија тоа ќе покаже што е ЕУ, што е НАТО или што е преспанскиот договор да биде внесен на тој ден или моментално. Меѓутоа, кога веќе е касно, кога веќе не можеш да го прошириш знаењето. Затоа сакам да поведам еве ваше мислење за дали планирате понатаму некои иницијативи, без разлика каков ќе биде референдумот, да се внесе на младите луѓе уште од средно образование, информативни состаноци и повеќе вакви состаноци за пренесување на знаењето. Благодарам.
Благодарам Ивана. Дали би сакале да собереме прашања, па потоа да, да може да искоментираме? Добро, дали имаме Игор? Вака, како што кажа и самите представници од Европската Унија и од Европската комисија, за жал и они самите доста погрешна политика воделе односно ова, затоа што ја префокусирале јавноста со проблемот со името, така што во државата за оние суштествени промени кои што низ кои што поминале останатите држави од Европска Унија, за жал многу малце било посветено. Па јас мислам истражувањата покажуваат дека сепак ќе помине референдумот, мислам скоро 100% е тоа јасно. Сега јас тука би прашал баш за основа на младите и населувањето, затоа што доколку не се направат тие промени бргу, ден, мислам особено за образованието, еве јас ќе ви кажам еден случај од Источна Европа, имаше еден професор кој што го отпуштија од работа и он се забарикадира во кабинетот и се тушираше. Таму имаш, во таа држава има и тушеви во кабинетот. И да речеме, затоа што не се лесни тие промени, и, мислам, за доста време треба, за да не се најдеме во оние земји кои што се во ќош во НАТО, значи како што е Турција или Словачка или Полска, каде што нема никакви инвестиции, и значи треба на тоа да се направи така што еве оставам тој што мисли дека е релевантен да одговори на прашање. Благодарам. Благодарам, Игор. Дали имаме некој следен кој што би сакал коментар да даде или деа? Хајде. Да, јас би ја прашала Дона, кои се недоразбирањата кај младите во однос на овој престоен референдум? Добро. Добро, може да одиме со коментар, па потоа во меѓувреме размислете прашање или нешто што сакате да споделите како мислење. Само накусо на ова што господинот го праша, го кажа околу одзивот и успешност, ја би сакал да ми ги даеш тие резултати, да ги видам и анкети 100% успешно, викаш. Сакам една реченица на таа тема, чи референдумот ќе успее 100% само и само ако главната опозиционна партија не работи на бојкот, а работи на бојкот. Че немате никаква дилема. Тие работат ни с цела Македонија, не на индиректен, него на директен бојкот, не на тивок, него на многу гласен бојкот. И ако еден цел дел од македонскиот електорат биде така инструиран да мисли дека ова е небитно прашање, дека ова е прашање за кредибилитетот на владата, во тој случај ќе биде многу тешко да се достигне прагот. Во други ситуации, кога би имале фер демократска борба, кога секој би излегал со својот став и би бил потикнат да го каже својот став, значи да го даде својот глас на 30-ти, тогаш јас ви гарантирам дека ќе биде 100% успешен референдумот и правно и политички, и односот на гласови за нас против оние против ќе биде 4 или 5 нас према 1. Меѓутоа ова што го работи опозицијата, главната опозиционна партија, не ова движење бојкотирам, тоа се политички маргиналци генерално. Туку ова главна опозиционна партија која се однесува крајно неодговорно, јас ви тврдам дека работи практично на штета на својата држава. Ајде ке почнам од образование. А кој се осеќа најмлад во просторијава? А да, дали во учебник во основно или средно имале лекција за ЕО? Не. Кога се сформирала, така? Во општествено хуманистичко можда. Да. Ето, и тоа. Окей. А дали сте имале слика во историја од Македонија и незините соседи или како раца што ја грабаат, или како волци што ќе ја јадат? Е, сега прашањето е на што подобро се сеќаваме, така, на ЕУ или на ова ние сме жртва целиот регион против нас? И затоа и сакав да референцирам на првото. Пример, да, ние работиме на образование, ние имаме младински ЕУ клуб, кај што доаѓаат ученици, учат што се институциите на Европска Унија и така натаму, и тоа е седел од една програма што се вика учиме право. Ама јас сакам да стигнеме на ниво каде што за да може нормално да разлеснуваме, пошто сега тргнуваме од минус.
Не тргнуваме од неутрално еднакво, тргнуваме од задојување со национализам, чувство на инфериорност измешано со супериорност, ние сме најбитната држава на Балканот, ама никогаш не сме имале шанса, и со, извинете, supremacy, надменост на големите групи, односно во тој случај би било етничката македонска група на сите останати кои што живеат во оваа држава. И тоа е нашата стартна позиција и тоа не е многу фер позиција, за да донесеш информиран непристрасен став. И сонувам за образование кое што ќе практикува интеграција на место сегрегација, еднаквост на место надменост и прогресивни европски обштествени вредности на место гледање кон минатото и поделбите на Балканот. За младите гледаме огромно исалување. И младите се очигледно желни да живеат во поразвиени обштества. Јас мислам дека младите од Македонија ќе живеат во Европска унија на еден или на друг начин, била државата дел од неа или не. Пошто младите се попрогресивни, покапацитетни и без разлика на сите бариери што во општество има да им го понуди, припаѓаат во европски општества. Недоразбирања за референдумот има многу, не знам како може да се расчистат. Ви велам, многу млади луѓе не знаат кога е 30 септември, што е референдум и често велат избори на место референдум. Тоа е различно, не бираш политичар што ќе гласа за тебе, не се локални избори, не се парламентарни, не се председателски. Даваш став за политичко мислење. Многу луѓе велат па консултативен е, не се број нашиот глас. Консултативен е затоа што само таков референдум може да распишат претениците, инаку би требало да биде задолжителен ако доаѓа од иницијатива на граѓаните, знаеме дека тоа не се случи, бидејќи не доаѓа на иницијатива од граѓаните. Многу луѓе имаат став дека без разлика кој ќе биде резултатот на референдумот, политичарите ќе изгласаат што сакаат. Не би требало да бидаме сигурни ни во тоа. Претениците сепак се избрани од граѓаните и логично е, барем може да се надеваме дека ќе ги следат ставовите на граѓаните. И затоа е важно да се даде мислењето. Има и многу други мискомуникации кои што базично веднаш се побиваат. На пример, прочитав изјава на, извинете се, Твитер муавет, але прочитав цитат на на Мицотакис, мислам дека беше, нажалост, македонскиот јазик и македонскиот етникум се признаени со договорот. И има тука рафал од 50-100 коментари кои што велат не е точно, не е точно, не е точно. Зашто таква дискусија? Тоа се проверува со 2 секунди пребарување дали е така или не е така. И нема потреба од дискусија ако нешто е или не е така и може одма да се провери во договорот. За крај многу би ги спомнала еден многу добар пример за мене, се Институтот за обштествено-хуманистички студии, мислам дека го погодив називот. Они прават едни многу убави прикази како би изгледал договорот во употреба. И, например, како би изгледал договорот во обичен текст, не знам, за настап на Друштвото Танец или нешто такво. И многу добро може да видиш кои називи се менуваат, а кои не се менуваат. И сите е така фино подцртано и евидентно и фактографски. Би сакала да имаше повеќе такви работи, наместо лажни вести што велат ова е така или не е така, посебно за работи што се проверуваат во два клика. Добро. Благодарам, Дона, особено во делот на сликовитоста последно со институтот. Дали имаме друго прашање или коментар некаков? Кој што би сакал да каже нешто? Може би во овој дел се разбира и најмногу треба да нас научиме како да се избориме веројатно со лажните вести и како еве и националниот координатор може тука веројатно најмногу да ни сподели искуство со кои прашања најмногу се соочувате, со кои небулози да речеме или стереотипи кои што се развиени од страна на лажните вести или на пропагандата контра. Лажните вести не се врзани само за референдумот. Значи, Македонија е таргет на лажни вести барем 2 години наназад. И како и многу други држави во Европа. И ова што прво ми изненадува во однос на тој феномен, непознавањето на луѓето да го видат, дека е тука кај нас и мислење дека тоа се случува негде на друго место само. Гледате една лесна, брза паралела. Ако тој тип на пропаганда влијаеше на изборите во Америка, која е најголемата суперсила во светот. Ако последните председателски избори во Франција
лично избраниот претседател Макрон кажува јавно дека му е хакирана во неколку наврати неговата страница како кандидат. Ако има кредибилни информации дека на покраинските избори во Германија, предходно и на холандските избори последни, имало и тоа како влијание на тој тип на пропаганда, а станува збор за држави кои се управите 10-15 по сите параметри, па и економски, не можам да разберам како нашите луѓе се толку наивни да веруваат, тие што веруваат, дека ние нема потреба да бидеме предмет на такви вести, бидејќи кај нас нема некој интерес да не освојува со вистината. Во НАТО од 2015 година, значи од пред 3 години, е направен посебен центар за сузбивање на лажните вести. Значи нема никаква мистификација, лажните вести се побиваат со вистина, со вистински вести. Тоа значи дека имаат во сите земји членки имаат центри кои реагираат буквално како на воен напад, да бидам попластичен за оние кои не се упатени многу во тоа, че кога ќе дојде таков тип на вест, во истиот момент институциите на државата ја лиферуваат вистината. Например, кај нас последниот пат имавме заедничка вежба со американските војници на Криволак и излезе вест дека се употребува осиромашен ураниум. И плюс многу други работи врзани со тоа дека бројот на канцер на заболење од канцер ќе се зголеми првата година не знам колку. Лекот беше да се излезе вистинска информација, значи нема друг начин. Меѓутоа работата е многу сериозна. Минатата година Европската унија на ниво на унија направи се вика Center of Excellence, центар во кој сите држави партиципираат со одредени ресурси и се еден вид на брана против тие вести, значи на ниво на ентитет, на ниво на организација која има 20 и колку 8 земји членки. Така што ние имаме како се нас ни помагаат, не само за референдумот, ние имаме поддршка од неколку најмоќни наши сојузници и партнери и пред да станеме земја членка, значи партнери и сојузници од НАТО, доаѓаат нивни тимови кои ни обучуваат едно време, баш како што ве обучуваат, не знам, да бидете добар полицаец, добар војник и по разни други професии, така ве обучуваат и во овој дел, значи ние имаме веќе една па прва и втора генерација на обучени луѓе кои може да се справа со тој сајбер криминал во суштина. Тоа е криминал кој се прави врз целата нација и врз перспективите на луѓето кои живеат овде. Добро. А доколку немаме, а имаме Игор уште едно, повели Игор, после имам прашање за Мемеди. Да, баш за господинот Мемеди ми се однесува прашањето, значи сега имавме дојде новинарка од Франција која што беше на истражување во Русија, толку опасно што не смее да ѝ се види лицето, не знаеме како се вика, и она дозна дека 50% всушност од фондовите на Европска унија се во руски раце. Како тоа се случува? Често пати кога има избори во Европа, одат политичарите во Русија, стапуваат во контакт со руски бизнесмени и они ќе им дадат пари, заем, дури никогаш и грант, меѓутоа за тоа бараат нивни инсталации во тие институции. И малку по малку во период од некаде 20 години они успеале да се инсталираат и значи, сакам да ви кажам, опасноста е од тука, во смисла што немаме таков капацитет како што има овие други источноевропски земји да се справат за тој, како да речам, лажни вести кои што доаѓаат од Европската унија, всушност доаѓаат од Русија. И значи ова е едно многу комплексно прашање, значи она разговараше со бизнисменот, он сето тоа го негираше, меѓутоа после тоа ги проверија сметките, видеа дека во Шпанија во градскиот комитет од 7 луѓе дека се четворица руска инсталација. Пред имаше такви случаи и со арапски и со кинески инсталации. Па еве кажате како тоа мислите дека би се можело да се регулира. Добро. Благодарам Игор, мислам дека во тој дел баш убаво посочивте како институциите на НАТО реагираат. Само од вас брзо. Значи тоа е фейк њуз дека половина од европските фондови се во руски раце, тоа не е точно. Тоа не е точно. Значи има само, еве да знаете, на национално ниво, значи зборувате за локални советници во тој пример. Она што ја го знам, а нешто знам, значи без претензија дека знам се, само во две големи европски држави беше утврдено финансирање од руски извори на две релевантни политички структури тамо. Тоа е партијата на Лепен во Франција и Алтернатива за Германија во Германија, која во моментов трета политичка сила со закана да стане втора политичка сила. Тамо кредитите кои одеа преку посредници, меѓутоа во конечна инстанца тоа беа руски кредитни линии. Тоа што е докажано. А ова другото се
Špекулација најверојатно као на пример дека има не знам колку арапски капитал во Лондон и дека Лондон е во не знам муслимански раце или во Америка. Инаку да знаете во Америка, еве еден податок кој е надворот, фейк њуз, меѓутоа е факт. Во Америка на целата територија на сите 50 држави постојат само 150 бензински пумпи на Лукойл. Тоа е ништо за Америка, ништо. Да, добро. Абдулкадар, ме интересира во... Благодарам, Игор. Ме интересира во овој дел да се вратиме на делот на младите, бидејќи со лажните вести доста отидовме. И ако нема други прашања, ќе ви оставам простор само за завршни зборови. Ме интересира дали може би една од придобивките, тука може истите да се вклучите, една од придобивките ќе биде со отворањето на границите на Македонија практично при членството во НАТО и понатаму, после неколку години членството во Европската Унија, дека одливот кој што го имаме на млади мозоци или brain drainот, може би нема да се спречи, но ќе се намали, или дека може би имале некаков поврат на луѓе кои што се заминале од оваа држава, како што ги видовме и дел од овие млади во видејата, би ни се вратиле назад. Овака се... Пак ќе се надоврзам од тоа што го видовме, може би влијаат и тие вести, бидејќи се вистините, не се фейк нјуз, тоа што самите себе кажуваат. Јас по природа сум оптимист и мислам дека долгорочно, во смисол, членството во НАТО го очекуваме за година и пол-две, што ако го видиме реалните статистики во сите земји од источниот блок кои што станаат членки на НАТО, во првите две години имаме меѓу 3 до 7 милиарди влез на странски капитални инвестиции во тие земји. Што значи отварање на нови работни места за високообразован кадар, квалитативен, кој што ние вистина го имаме. И за жал, се сеќам од тоа што го кажа и Стево, како ја промовиравме Македонија како атрактивна дестинација за странски инвестиции, што добро го правевме тоа, но секогаш мене најболниот момент ми беше кога се обидувавме да ги убедуваме странските инвеститори да инвестираат кај нас, видете, нудите ме тоа, incentives, поддршка, едно, друго, трето, план, и се уште го повторуваме истото, и ви нудиме многу ефтина, високообразована сила, за 300 евра, високообразован кадар, што завршил факултет, збори 5 јазика, зборат англиски, дојдете, ако сакате, да ги робувате, значи, на некој начин. А не сме свесни дека тоа, мислиме дека стануваме атрактивни, а на некој начин со тоа кажуваме каде, во каков статус имат нашите млади идните генерации. Е сега, сакам таа приказната се сврти во обратен правец, нема тоа да се случи брзо, нормално, бидејќи да, брзо ќе станеме членка на НАТО, спремни сме, но за Европската Унија, сите ќе се согласите дека уште ни треба многу работа внатре, ние да се спремаме, и во никој случај не сакаме, јас лично не би сакал, утре да станеме членка на Европската Унија, да седнеме на таа маса, ако ние внатре не сме спремни за тоа. Во смисол на реформи и така натаму, не велам спремни вака психолошки, дали сакам или не сакам, дали кој ќе не зграпчи или нема да не зграпчи, тоа во смисол на издигнување на стандардот на образованието, правда и така натаму. Е сега, дали тоа ќе се случи? Да, имајки такви млади, кои што го гледав дечкото говори со жар, а многу такви сум сретнал, патувајки низ Европа, што ги прашувам, зошто сте тука? Па бидејќи нема некоја подобра понуда таму од кај што доаѓам, значи од Македонија. Дури има и такви, еве, еден момент ние не го начепме воопшто. Тие што взимаат пасоши на други земји, членки на Европската Унија од соседството, го прашуваме, што те врзува со таа земја? Вика, ништо, освен можноста да одам да работам или да се образувам во некој квалитетен универзитет или во некој убава работа во европските земји, во членките на Европската Унија. Сега, ако ние, ако еден млад заработува, да речеме, хипотетички 2000 евра во Европа, сега, за 10 години, ако на истото работно место би ги заработил полот тие пари, јас сум убеден дека еден млад ќе сака да се врати во својата земја, да си биде дома и да си придонесе за својата држава. Но, сепак, ќе треба малку да бидеме потрпеливи и да почекаме кога ќе дојде тој ден. Добро, благодарам, Абдулкадар. Бидејќи немаме други прашања или мислења, може бебе да продолжиме со микрофонот, со завршни зборови и... Па, пошто стигнавме на темата референдум и тамо се задржавме, сите зборуваат за 30 септември, јас само ке зборувам за 1 октомври.
размислете на сценаријата за резултатот од референдум, кој се? Да нема излезност, едно сценарио. Да има многу гласови за, друго сценарио. Да има многу гласови против, трето сценарио. Да бидат гласовите тука-тука некада, четврто сценарио. Еден куп други комбинации, али овие са главните. Запрашајте се како ќе се чувствувате вие за секој од тие комбинации, тоа ќе ви го даде одговорот што да се информирате и зошто треба да изградите став околу референдумот. Се ова звучеше малку попувачки зошто да изградите став, ама и јас тргнувам од тоа. Чувството што ќе го имаш на 1 октомври, мислам дека треба да биде тоа што е главното околу зошто треба да се мотивираш себе си да ги следиш информациите, иако не секогаш лесно доаѓа до тебе, иако тоа значи некогаш да треба да се читаат или слушаат, не знам, политичари или други личности, иако некогаш не е најинтересната работа што може да ја направиш. Толку. Пред 2 месеци на една од трибините со граѓаниме пробавме да објасним дел од тие сценарија, што би се случило, која би било било која од овие сценарија и особено во случај на неуспех на референдумот, а ја би врзал тоа и со уставните промени кои се побитниот дел подосна, бидејќи во договорот референдумот е опција, можеш да имаш и да ја немаш. И во тој жар на таа, полемичност, јас и некои од моите колеги спомнавме и некои катастрофични сценарија и веднаш бевме обвинети нормално дека велим ако не гласате на 30-ти, ќе има војна во Македонија. Значи ја 2000, кажувам пример, 2008 бевме одбиени од членство во НАТО и 10 години не бевме таму. Бевме надвор од сите интеграции и не се распадна државата. Значи Македонија нема да влезе во војна, Македонија нема да се распадне сигурно и ако не успее овој политички процес заклучно со уставните промени. Она што сакам да им го кажам и на младиве луѓе особено па и на сите целата популација дека по моето скромно животно искуство и од она што го видовме во декадава која е зад нас, ако не влеземе во тие интеграции, ние за не повеќе од година до 2 или 3 максимум ќе влеземе во нова диктатура. Тоа е закономерно. Ние ќе почнеме да гниеме од внатре, никакви реформи нема да се прават. Никакви реформи. Без надворешен, без екстрен евалуатор во ликот на Европската унија, вие не можете да напредувате, бидејќи за жал немаме доволно автономен капацитет по битните области да го направиме тоа. И ова е мој личен апел до сите вас да изгласаме за на 30-ти и подосна да навиваме сите да помине и политичкиот процес до крај со имплементација на договорот од Преспа, бидејќи ја лично верувам и вие не би сакал, ма стварно не би сакал да живеам во нова диктатура. За крај Мартин. Ја за крај. Со Македонија, затоа на крај тоа. Да. Правото на изразување на волја го добиваме со полнолетство и тоа е право кој треба го користиме. И на тој начин се градиме како одговорни луѓе. И секогаш кога ќе постои можност за тоа, односно секогаш треба, без разлика на начинот дали се избори или во овој случај, референдум треба се искористи даденото право, со оглед на тоа што на тој начин допринесуваме кон нешто. А на кој начин ќе допринесеме, сепак останува врз основа на тоа што го имаме како информации, и по наше уверување да донесеме одлука. Меѓутоа, неносењето на одлука нема да донесе ништо во правилен правец. Сепак, мора да се градиме ние како млади, како одговорни лица кои ќе носат одлуки. Дали ќе носиме одлуки лични или колективни, во овој случај секогаш треба да носиме одлуки и да се тежнееме да преземаме одговорност кон работите, бидејќи само така како индивидуи ќе бидеме подобри, меѓутоа и на тој начин општеството кој градиме како подговорно, така да тоа е мојот краток коментар. Добро. Благодарам на четворицата панелисти. За крај ни остана уште една работа, за да видиме практично, прочем од сето ова што го разговаравме, и за тоа дека никој не смее да дозволите да ви влијае на вашиот избор, туку вие треба да влијаете на вашата лична иднина. Одете на интернет страницата сега на www.menti.com. Еве, во меѓувреме и јас ке го направам истото. www.menti.com. menti.com. И внатре, штом ке отидете таму, ви бара да внесете код. Кодот е 20 68 48.
20-68-48. И одите на Submit и го имате прашањето дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција. Значи 20-68-48 е кодот на menti.com. 20-68-48. Да, тоа е Менти. Дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција? Трипати двојнова точка менти точка ком 20-68-48. Да, и оние кои што се на лајстрим, односно кои што не следат во живо преку фан страницата, може истото да го направат. Значи, трипати двојнова точка менти точка ком 20-68-48 е токму кодот кој што треба да го внесете и ви да одбирате Submit и на Submit го давате со обележување на изборот за за или против. Гласате исто како што ќе гласате и на референдумот на 30 септември. И право за гласање имате само еднаш, да. Афродита запиши овие тројца кои се после да видиме. Добро. Да, значи гласовите еве 21 за, 3 против. Вака ли отприлика и се очекува да биде и гласањето на референдумот? Да. А 25 веќе имаме вкупно гласачи, 22 за, 3 против. Да, 3 против остана, не расте ова од 21 на 22. Добро, практично е ова за да видите прочем колку и кратко трае процесот, освен се разбира додека да стигнете до гласачкото место. Не, ова не се важи, значи немате да мислите дека ова ви е гласањето кое што ќе го пресликаме на 30, точно. Добро. Благодарам многу на Абдулкадар Мемеди, Дона Костуранова, Стево Пендаровски и Мартин Милошевски за споделувањето на своите мислења токму за оваа трибина за перспективите на младите при членството на Македонија во ЕУ и НАТО. Благодарам ви благодарам вам кои што останавте до крај и останете да се подружиме со закуска, со пијачка, се разбира да и неформално да поразговараме меѓу себе. Благодарам Nexus граѓански концепт за организацијата на ова панел дискусија и Cozy Bar што не примија како домакини.